Исклучително е стабилна состојбата со COVID-19. Во моментов на ниво на целата држава се хоспитализирани 25 пациенти, а само 179 луѓе се регистрирани минатата недела со позитивен тест на COVID, вели подпаролот на Комисијата за заразни болести Злате Мехмедовиќ. Просек околу 30 на дневно ниво, од оние кои што се хоспитализирани, половината практично и немаат потреба од поддршка со кислород, се работи и за болесни клинички форми на болеста. Сето тоа оди во насока на тоа дека имаме исклучително поволен исход на COVID-19 во држава. Матичните доктори пријавуваат лесна клиничка слика со омикрон варијантата, но веруваат дека и многу често граѓаните не се тестираат и го поминуваат дома или се тестираат со брзи тестови. Доктор Мехмедовиќ апелира да бидат внимателни по старите и хронично болните луѓе во затворени простории, да носат маски и да се ревакцинираат. Во Македонија се очекува да пристигне и двовалентната вакцина. Процентот на позитивност на оние кои што се тестираат е практично идентичен. Тоа значи дека се е помал бројот на оние кои што симптоматски пријавуваат болест која што е налик на омикрон. Така да секогаш постои епидемиолошка позитивна анамнеза која што оди во насока на тоа дека треба да има тестирање, меѓутоа со оглед на тоа што има се помалку луѓе кои што пријавуваат симптоми кои што наликуваат на омикрон, секако дека и тестирањето е намалено, не дека тука се работи за избегнување на омикронот како некаква опасност или намалување на перцепцијата за опасноста на коронавирусот. Зборуваме за дијагностицирање на случаи кои што имат пројавено клиничка слика и бројот на таквите тестирани случаи на ниво на држава е практично, како што кажав, идентичен. Кина со негативни вести поврзана со ковидот. Вчера земјата пријави околу 28.000 нови локални случаи на коронавирус на национално ниво и со оваа бројка се приближи до највисокиот дневен биланс на нови инфекции регистрирани во април.